функционира. Почитувани колешки и колеги, основата за стратегијата за родова еднаквост 2021-2026, која што денес е на дневен ред на пленарната седница, а кој што на Комисија за еднакви можности се носеше некаде во март, поаѓа од Уставот на Република Македонија, со кој се гарантира дека граѓаните на Република Македонија се еднакви во слободите и во правата, независно од полот, расата, бојата на кожата, националното и социјалното потекло и верското уверување, имотната и општествената положба. Самиот процес на родова еднаквост во Република Македонија всушност не се базира само на Уставот, туку и на низа закони, како што е Законот за еднакви можности меѓу мажите и жените, ми се чини прв пат е донесен 2006 година, па имаше нов закон во 2013, сега чинам дека закон веќе нов се спрема и е во постапка, меѓутоа и на низа други закони, кои што ја вклучуваат родовата перспектива. Тоа е Законот за спречување и заштита од дискриминација, прв пат донесен 2011, сега донесовме како овој пратенички состав нов закон, Законот за социјална заштита, Закон за спречување и заштита од насилство врз жените и семејно насилство, Закон за семејство, Изборниот закон, Законот за работни односи, Законот за минимална плата, Законот за заштита од вознемирување на работно место, Закон за прекинување на бременоста, Законот за здравствена заштита, Закон за бесплатна правна помош, Закон за основно образование, Законот за учебници за основно и средно образование, Законот за аудио и аудиовизуални услуги, Кривичниот законник. Значи, ова се низа на закони каде што родовата перспектива е опфатена и влијаат позитивно, се разбира, во подобрување на тој однос помеѓу мажите и жените во одредени области. Во самата стратегија е направена анализа на состојбата на 15 области, тоа е економија и пазар на труд, земјоделство, заштита на животната средина и справување со климатските промени, политика и донесување одлуки, здравство, образование и наука, жени, мир и безбедност, социјална сигурност, пристап до правда, спорт, култура, медиуми, родово базирано насилство, стереотипи и сексизам и трговија со луѓе. Јас ќе се осврнам на неколку од овие области и тоа прво ќе ја земам областа која што е најпозитивна спрема мене. Тоа е четвртата точка во анализата или политика и донесување на одлуки. Ова што е како текст во стратегијата за родова еднаквост е всушност правено порано, 2021. И во овој текст е запишено дека по последните парламентарни избори во 2020 во Собранието на Република Македонија има 48 пратенички, што сега во моментот за наша среќа не е така, тука е уште повеќе. Во моментот од 120 пратеници 50 пратенички, имаме 50 пратенички, што е во однос на многу земји. Јас тука извадов некои податоци од глобалната листа на Интерпарламентарниот сојуз, кој што на месечно ниво прави анализа на сите парламенти во светот, и од 189 или 190 парламенти, Македонија се наоѓа на 23-то место по процент на жени парламентарки или 41,67% сме жени во Македонското собрание и ние можеме да бидеме горди на тоа, сите заедно. За среќа, овие теми, Комисијата за еднакви можности нема политика, бидејќи сите имаме иста цел, подобрување на жените во општественото живење. Оваа состојба е ваква, мораме да признаеме дека најголем придонес за ваквата состојба е всушност промената на изборниот законник и воведувањето на квотите. Првично беше 30% од помалку застапениот пол, после се измените во 2015 40%, а еве ние сега за среќа можеме да се пофалиме како парламент, како држава, дека имаме и повисок процент од оној што законски се предвидува. И ова е, инаку еве за јавноста, прва земја со најголем процент на жени во парламентот е Руанда, па Куба, Никарагва, Мексико, Обединените арапски емирати и рековме ние сме на 23-то место, например 13-то е Шведска, 161 жена од 349 вкупно,
14-то место е Финска и така натаму, апсолутно лидери од сите земји во околината кои што сме тука. Ова е нешто најпозитивно кое што можам да го истакнам и за кое што сите во изминатиот период од самото осамостојување на Република Македонија, првичниот состав имаше само 4 жени парламентарки, бележиме еден континуиран раст, се разбира, тенденцијата е да биде 50-50. Инаку сум присуствувала на семинари како председател на Комисијата за еднакви можности во Битола, на многу семинари, каде што многу членки на Европската Унија прават воорени напори да го зголемат учеството на жените во политиката. Например, има случај кога Чешка, таму нема квоти како кај нас во изборниот законник, невладините организации правеа многу кампањи и успеа со огромен напор да го зголемат процентот на учество на жените само 2%. Што се однесува до другите области, тоа е позитивно за парламентарниот состав, меѓутоа во извршната власт, според текстот кој што го имаме овде пред нас, како стратегија, вкупно од 20 членови, 16 министерства, 4 жени министерска позиција, тоа беше пред формирањето на новата влада, сега од 21 позиција, 4 подпредседателски места на влада, 16 министерства се 3 жени и една подпредседателка, значи тука процентот е значително понизок од ова што можеме да го кажеме како парламент. Исто така во локалните избори 2017 6 жени беа избрани како градоначалнички, што во тој момент беше највисока бројка од сите локални избори. Во моментот имаме само 2 жени градоначалнички и тоа е поразително. Имавме доста кандидатки градоначалнички, меѓутоа само 2 беа избрани на последните локални избори. Според регистарот на вработени во јавниот сектор, 55% од вработените се жени, 45% мажи. Во однос на раководните позиции во јавниот сектор, за жал, процентот на жени е релативно низок, 36% се само жени. Најголема родова неравноправност имаме во јавните предпријатија, каде што 83,36% се мажи, односно само 16,64% се жени. Тука се забележане значителен родов јас. Тоа така најпозитивно што можам да го издвојам од оваа стратегија. Што се однесува до еден поголем јас меѓу мажите и жените, тоа е економијата и пазарот на труд. Според Државниот завод за статистика, во 2019 година се податоците од вкупно 964.014 активно население, мажи се 571.635, жени 392.379. Стапката на активност на мажите е 67,8%, а на жените 46,6%. Во третиот квартал од 2020, стапката на вработеност за мажите на возраст од 15 до 64 години била 62,7%, а за жените 45,2%, додека стапката на активност во третиот квартал од 2020 за мажите на возраст од 15 до 64 била 75,7%, а за жените 53,9%. Според статусот на вработеноста, жените преовладуваат во категоријата неплатен семеен работник, со речиси двојна застапеност наспроти мажите, односно 61,8% наспроти 38,2%. Жените се повеќе застапени на ниско платените работни места и според податоците плата од 25 до 30.000 денари зеле 7,2% од мажите и само 5,2% од жените, додека оние со заработувачка од над 40.000 денари 77,6% таква плата зеле мажи и само 22,4% на жени. Значи, во областа на економија и пазар на труд е забележена голема разлика помеѓу платите на жените и на мажите. Исто така, ова и на ниво на не само кај нас, се соочуваме и многу земји во Европската Унија, постои родов јас помеѓу платите од 12%, значи на исто работно место мажите земаат повисоки плати. Препишани се низа мерки, се надевам дека сите заедно ќе
придонесеме да се исполнат овие мерки во оваа стратегија.